Da, tocmai dacă vă ocrit conferința za internet criminalot vo jugoistočna Evropa i Turcija, znači i dvodnevna rabotilnica, među drugoto su eksperti od ova oblast. Razgovarame vo ova naše vključuvanje, počitovani su ministar od zavnatrišnje raboti na Republika Makedonija, Mitko Čavkov. Ministre, vi učestvujete, potočno je otvorivte ova konferencija za internet kriminal i prosjet. Može li na startu da kažeme kako Makedonija se spravuva so internet kriminalot, znači koliko je vo teki, koliko odgovara na сите оние барања кои што во моментов ги наметнуваат сите земји од регионот. Да, еве денеска ја отворив конференцијата која е организирана од Европска унија, од Совет на Европа. Се работи за регионален проект во кој, како што самите слушнавте, учествуваат повеќе држави од регионот и со самото тоа што практично се нагласува и важноста на овој проект во контекст на актуелните прашања поврзани со превенцијата и борбата против компјутерскиот криминал на регионално и меѓународно ниво. Во тој контекст би сакал да кажам дека Република Македонија засега има изградени респективни капацитети за борба против за превенција и борба против компјутерски криминал. Во рамките на централните полициски служби имаме развиено сектор за борба против компјутерски криминал и форензика. Така да, во рамките на нашите активности, од секогаш сме сметале дека императив за ефикасна борба против компјутерскиот криминал е пред се во воспостувањето на силно партнерство на национално ниво со останатите субјекти кои што на некој начин имаат одговорност во превенирањето и во борбата против компјутерскиот криминал. Тоа се останатите органи за спроведување на закон, како Управата за финансиско разузнавање, Министерството за правда, јавното обвинителство, други органи за спроведување на закон, и во тој контекст би ги потенцирал особено, би го потенцирал бизнис секторот, бидејќи без партнерство со бизнис сектор на вистина не би имале и соодветни ефекти во превенирањето и во борбата против компјутерски криминал. На тој план на вистина имаме изградено добри партнерства. Меѓутоа сметам дека тоа е само една основа на која треба дополнително да ги градиме и да ги надоградуваме нашите национални, вкупни национални капацитети, а со тоа сметам дека ќе станеме уште по-респективни партнери и на европско и на меѓународно ниво, иако и сега имаме забележителни резултати. Јас при отварањето кажав дека имаме показатели кои што се верификувани и од меѓународни субјекти, од Селект Центар, тоа е тело за размена на информации и координација на истраги во југоисточна Европа. Од бизнис секторот во Република Македонија имаме добиено повеќе признанија и награди, од виза имаме добиено награди, така да мислам дека Република Македонија навистина е препознатлива во капацитетите, со капацитетите во борбата против компјутерскиот криминал. Во вашиот уводен говор пред многу кажавте дека повеќе границите не се проблем туку државите. И досега знам дека имавте добра соработка со сите земји од регионот. Значи досега соработувавме, но соработувавме на кој начин? Со билатерални договори тоа не беше доволно. Мислите дека на овој начин многу повеќе ќе се зајакне целата безбедност? Кажав дека императив за ефикасна борба против компјутерскиот криминал е меѓународна соработка. Досега соработката ја имаме реализирано во повеќе форми или ја остваруваме на повеќе начини на билатерално ниво помеѓу државите тука во регионот. Меѓутоа, во основа мислам дека најголеми ефекти се постигнуваат кога соработката е многу поглобална, да кажем во рамките на Европската унија преку Европол, Центарот за компјутерски криминал, отварањето на аналитички работни досија за конкретни активности или акција за борба против компјутерскиот криминал и на меѓународен план соработката со Федералното биро за истраги од Соединетите Американски држави. Така да имам повеќе форми, но како и да е, еве интенцијата и на оваа конференција или на овој проект кој што ќе трае 3 години е да направиме на некој начин дополнително надоградување на националните и институционални капацитети за да бидеме уште поспремни за директна соработка и соработка на дневна основа, бидејќи понекогаш или најчесто обезбедувањето на докази во реално време е клучна алатка или клучен момент за ефикасна истрага или за ефикасна борба против компјутерски криминал. Токму и тука беше ставен акцентот, нели доказите добро да се пренесат до јавното обвинителство за да може потоа да се поведе нели постапка. Да, затоа јавното обвинителство има активна улога
тие се субјектите практично кои дават процесен аспект на нашите истражувања кои што ние ги спроведуваме во рамките на Министерството за внатрешни работи. Така да, навистина имаме изградено едно силно партнерство без кое не би биле ефектите соодветни. Министре, ви благодарам. Благодарам и вам.